Почитувани сограѓани, власта, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, посветено и плански ги реализира мерките кои обезбедуваат повисоки плати и пензии, подобри и побезбедни услови за работа, безбедни патишта, мерки за унапредување на образованието и науката, вистински се грижи за младите, нуди поквалитетен живот. Живееме слободно и гласно зборуваме. Општина Берово излезе од ќорсокакот и е на прав пат. Оваа влада за прв пат ја помести работата кон вистинското отварање на граничниот премин. Имено, завршена е рехабилитацијата на регионалниот пат П1310, делница Берово граница со Република Бугарија, премин Клепало, во должина од 6,62 километри и вредност од 75,70 милиони денари. Средствата се обезбедени од буџетот на Јавното претпријатие за државни патишта. Отварањето на граничниот премин би значело економски просперитет, развој на туризмот и прогрес не само на нашиот град, туку и на регионот. Луѓето кои ги препознаваат вистинските мерки, веќе се заинтересирани за атрактивни локации, затоа што транзитот би значел отварање меѓународна граница, ама и излезеност од границите на тишината која претходната власт ја замрзна во мрашевијата. Приказната за изолираноста заврши. Од наша страна, проектот е завршен и е во финална фаза, а останува само да се асфалтираат последните километри од Струмјани до Клепало. Беровчани го препознаваат вистинскиот пат. Наместо споменици и жални врби градиме иднина. Наместо галии и стиропор отвараме граници. Остануваме посветени на сите мерки за подобрување на животот на граѓаните. На прав пат сме и продолжуваме.